Останете со нас, започнуваме по кратко најава. Студиото во Мега Телевизија беше најголемиот предизвик за посетителите учесници на проектот Capture Life and Express Yourself или Сними го животот и изрази се на невладината организација Аманет. Организација Аманет од Битола организираме младинска размена овде во Битола. Имаме млади гости од Романија, Бугарија и Словачка. Проектот има за цел овие 24 луѓе да дискутираат, развиваат и разменуваат мислења за улогата на социјалните новите медиуми во демократските земји, бидејќи медиумите се еден од предусловите и темелите на демократијата. Младите луѓе треба да ја сватат оваа улога и да се запознаат како медиумите работат. При денешната нивна посета на нашиот медиум прашуваа за начинот на работа, начинот на известување, начинот на финансирање и слободата на говор, споредувајќи при тоа со условите во нивната земја. So first about Bitola, I totally like the city. Прво за Битола, тотално ми се допаѓа градот. Прво дојдов лани и дојдов пак, бидејќи ми се допаѓа. Ги имате едни од најдобрите места за излегување и забава. Всушност, забава има и во сабота, и во понеделник, секој ден во неделата. Тоа е многу добро и за организацијата и проектот дојдов бидејќи ги знам луѓето од Аманет и тие се супер. И секако ми се допаѓа семинарот. It's very nice, actually, like, Навистина е убаво, всушност, секогаш е добро да сретнеш луѓе. Имаме активности, забава. Секогаш е интересно да посетиш друга земја. Тука се и локалните жители од Македонија. Ни покажуваат места и секогаш е интересно, навистина ми се допаѓа. Под импресии најавија дека и до година би сакале да не посетат, како и тоа дека младите луѓе треба да ги искажат своите мислења и гледишта за тоа и да допринесат за решавање на некои проблеми. Главната точка на размената и овој проект е прашањето медиумите како средство за учество на младите во општествениот живот. Проектот е финансиран од Европската комисија од програмата Еразмус плюс.